не влегуваат сите во Тета Бранови. Тоа е од причина што некои доаѓаат со преголеми очекувања. Мислат дека ќе дојдат тука и дека ние сме научени, знаете како, да одам на лекар, он да ми каже. Да одам, не знам, тамо, он да ми каже. А вие ја имате во вас мудроста. Значи, поентата на сесијата е како ја да извлечам мудроста што има секој човек. Тоа е, стои решението во вас. Не може никој да ви даде на вас решение, совет. Колку пати вие сте отишле и ви кажале совет и тоа едноставно не резонира со вас. Едноставно нема врска. Значи, тоа е изворот во вас, мудроста во вас. Поентата на сесијата е точно тоа. Како вие со вашиот потенцијал, вие да си помогнете, вие да си исцелите патеката што вие треба да... И тоа е најправилно, затоа што на крајот ќе биде ваша заслуга, ничија друга. Моментот е што ние сме навикнати да одам на лекар и он мене магично да ми реши, да одам кај не знам кој магично да го реши, или во најново време инстант. Не, не може инстант, нема ништо инстант. Ама како јас од другата, од понеделник да ми биде подобро? Значи, не може. Како сте дошле до овој процес, исто толку време е потребно процес за да се подобри нешто, да научите нешто, нели, од тоа. Така да, не влегуваат сите, влегуваат оние кои што се вибрациски спремни да осознаат нешто. За жал, најчесто се оние кои што имаат големо страдање и кои што се многу болни и се доведени во ситуација да едноставно сватат дека има работи кои што не ги знаат и се во позиција да слушнат некое ново спознание.